Добро утро и од мене. На телефонска линија го имаме поранешниот амбасадор на Шведска, Кралството Шведска во Република Северна Македонија, господинот Мат Стафансон, за кого морам да кажам дека беше еден од најомилените амбасадори во дипломатскиот кор во Македонија, додека служеше овдека. Тој инаку истера цел 6 годишен амбасадорски мандат, бидејќи од август 2013 до практично минатиот август 2019 беше и доајен на дипломатскиот кор во Македонија, и за оние, тој има многу пријатели во Скопје и во Македонија, меѓутоа за оние кои што нема таа среќа и прилика да го запознаат, се работи за еден извонреден, ние сме и пријатели приватно, за еден извонреден не само дипломат, туку и човек со огромно дипломатско искуство, бидејќи пред доаѓањето во Македонија тој беше меѓу другото и амбасадор на Шведска во Полска, амбасадор на Шведска во Латвија, со голем балкански стаж претходно и така натаму. Добро утро, господине Стафансон. Добро утро, добро утро, Саша. How are you today? I think that we are finding you. Како сте денеска? Мислам дека ве затекнуваме дома, веројатно како резултати на советуваните рестрикции за останување дома и за почитување на социјалната дистанца. Some kind of a social distancing. Indeed so, indeed so. Yeah, well, these are these. Да, да, така е. Ова се навистина вознемирувачки времиња за целиот свет. Иако може би малку помалку вознемирувачки тука во Шведска, бидејќи има многу помалку формални рестрикции за населението, повеќе се работи за препораки кои што би требало луѓето да ги следат. That's what we are going to discuss a bit later. Токму за тоа ќе поразговараме малку подоцна. Сега би сакал да ве прашам, бидејќи имате многу пријатели во Македонија кои и сега ве следат, што правите по пензионирањето од вашите официјални дипломатски функции минатата година? Со што се занимавате денеска? Се подготвувате ли за идни ангажмани? Како ви се одвива јавниот профил во изминативе неколку месеци? Да, како што споменавте, формално се пензионирав минатата есен, на 1 септември. Тоа е задолжително во Шведска. Вработените во државата можат да се пензионираат доколку сакаат на возраст од 65 години, а можете да останете и до 67 години старост. Јас наполнив 67 години лани, па морав да се пензионирам бидејќи не е дозволено да останете на работа. Инаку, ќе бев среќен да можев да останам уште 6 години во Скопје. Но, одработив речиси 40 години во дипломатската служба, повеќе време во странство. Кога ќе се вратите дома, соочени сте со проблемот на адаптација, со многу практични аспекти на тоа. Но, најверојатно, наскоро повторно ќе почнам со работа. Не како постојан вработен, туку како консултант на разни проекти. Имам бројни понуди за кои размислувам. Веројатно, летоска повторно ќе се вратам на поактивен професионален живот. Сигурен сум дека и пандемијата влие на вашите одлуки, без разлика што изборот на шведската држава беше да примени прилично неортодоксни начини за третман на пандемијата во вашата земја. Предпоставам дека и одлагањето на вашите одлуки се должи на коронавирусот. Кажете ни, господин амбасадоре, каква е дебатата во Шведска во однос на здравствената криза, бидејќи ние овде сепак добиваме делумни информации за состојбата со епидемијата таму? Има ли дебата во вашата јавност за необичниот пристап со кој шведската влада одбра да се справува со проблемот на пандемијата? Oh yes, indeed it is. It's a very lively debate. Како да не? Се разви многу жива дебата за тоа дали сме го одобриле вистинскиот пат во кризава. Како што споменавте, Шведска одбра прилично различен начин за справување со пандемијата во однос на другите држави, вклучувајќи ги и нашите нордиски соседи со кои обично добро се координираме. Во Шведска има многу малку формални рестрикции. Доколку не посетите и прошетате низ улиците, нема да забележите ништо невообичаено. Wearing masks.
there are no formal lockdowns or curfews. Многу малку луѓе носат маски, нема формални забрани и полициски часови, границите се отворени, аеродромите се отворени, возат и возовите и автобусите. Повеќето од луѓето се на работа и градинките и основните училишта се отворени. Освен средните училишта и универзитетите кои применуваат учење од дистанца во последните два месеци. Distance learning a couple of months ago. And yet, if you see the official statistics about the crisis, Сепак, како се види официјалната статистика за кризата, очигледно е дека бројките во оваа фаза не се многу охрабрувачки. Утринава, кога го водим овој разговор, во Шведска има повеќе од 27.000 заразени со коронавирусот, за жал и повеќе од 3.200 починати. Тоа е значително повеќе не само во однос на вашите соседи, туку и во повеќето од европските земји. Most of the European countries. How is that matter discussed in the society? Како се дискутираат овие податоци во шведското општество? Знам дека, на пример, за да појаснам за нашата публика, вашиот водечки епидемиолог доктор Андерс Тегнел беше главниот стратег за односот кон кризата, но бројни други шведски експерти неодамна напиша и отворено писмо во кое ги критикуваа неговите одлуки, а потоа и владата мораше да се вклучи многу поактивно во кризата. Бидејќи таа предходно беше одлучила експертите да ја водат антикризната политика. Because previously they chose that the experts would lead the whole answer to the crisis. Па каква е сегашната ситуација во која насока сега се води дебатата? Да, имаме многу поразличен пристап од нордиските земји. Иако ги погледнете бројките на жртвите, луѓето кои починаа како резултат на коронавирусот кај нас, има околу тројно повисока смртност во споредба со сите други нордиски земји. Тоа се разбира звучи ужасно многу, но нашите водечки епидемиолози и водечките медицински експерти сметаат дека на крајот по една-две години веројатно ќе имаме ист број на жртви како и насекаде, бидејќи вирусот е распространет во целото општество. Невозможно е да го блокирате неговото ширење. The virus is everywhere in society. Simply, you can say that it's impossible to stop the virus. Може би можеше да се стопира со екстремно силни мерки во јануари или февруари годинава, но тогаш не изгледаше дека ќе се развие како што се разви во многу европски земји. Then it didn't seem that this would develop in the direction it did in so many countries in Europe. Има ли најава за промена на вашата здравствена политика? I don't think so, and actually the policy. Не мислам дека ќе има. Всушност, таа политика за која се определи шведската влада има силна поддршка во јавноста. Последните податоци од истражувањето на јавното мнение говорат дека речиси 70% од шведјаните се согласуваат со досегашната политика. Главниот проблем што ни се појави е што од 3 плюс 1000 починати, повеќе од половина се умрени во старичките домови. Тоа е голем проблем, а тие институции што се грижат за старите луѓе не се под владино управување. Со половината од нив управуваат локалните самоуправи, а со другата половина приватни компании од таа дејност. За несреќа, ковид вирусот влезе во тие институции прилично рано во кризава. Тоа значи дека од сите луѓе што починаа, голем број од нив се постари од 70 години, главно меѓу 80 и 90 години старост. Често луѓе со други предходни заболувања, како диабетис, срцеви проблеми и слично.
Затоа и преовладувачката филозофија беше дека карантинирањето на општеството не би помогнало премногу, бидејќи од првиот ден, од почетокот на овдешната криза, имаше силни препораки да не се посетуваат старичките домови, што подоцна се претвори и во забрана за посети. Па повеќе од еден месец наназад, забрането е за кој било, освен за вработените во овие институции, да ги посетуваат овие домови. To visit the institutions of the elders. Still, Mr. Ambassador, I mean, it's not very advisable to make comparisons in statistics because. Иако, господин амбасадоре, не е многу препорачливо да се прават споредбени статистички анализи заради бројните различни аспекти за тоа како се пресметуваат бројките во различни земји и така натаму, сепак како го споредите македонското општество и големината на македонското население, кое е 4-5 пати помало од шведското, ние во Македонија веројатно ќе требаше досега да имаме 500 до 600 починати. Вие сте експерт за балканскиот менталитет, а секако и за македонскиот менталитет. Во Шведска се разбира, па дали има различен однос на прашањата за смртта во однос на тоа како тука и како кајва се третира ваков вид на јавна криза? Велам, помеѓу балканските земји и вашата земја, и исто така за начинот на тоа како луѓето се дружат и како ги одржуваат секојдневните социјални односи. React how people join larger companies, how they join their everyday social relationships. Yeah, and I mean, I would say the major difference between Sweden and. Да, би рекол дека главната разлика помеѓу Шведска и, да кажам, земјите од Балканот е што кај нас постои висок степен на доверба меѓу населението во однос на властите. Луѓето во изненадувачки висок број ги почитуваат препораките од здравствените власти, иако нема формални забрани или казни или слично. Препораките од почетокот, ако ги сумираме, се однесуваат на личната хигиена, мијење на раце, што е можно повеќе, одржување на обштествена дистанца и може би најважното, доколку се чувствувате и најмалку разболен. Дури и со најслаби симптоми, не одете на работа. Останете дома додека симптомите не исчезнат. Во таа смисла, владата овде делуваше решително, бидејќи уште од почетокот изјави дека ќе има финансиски компензации, а и многу приватни компании претрпеа големи штети заради кризата, па се направија и прилично големи пакети за помош на компаниите за тие да бидат во можност да преживеат. Но главната разлика со балканските земји е тоа што кај вас има голема доза на сомневање кон каков било вид на власт. Како се носи со овој предизвик шведскиот здравствен систем? До сега се носи добро и покрај големото оптоварување на системот, но не дојде до пукање на капацитетите. Утринава ги проверив податоците. Моментно има околу 450 болни во шведските болнички интензивни одделенија, а имаме уште околу 1100 слободни болнички места. Така што во критичнава ситуација здравствениот систем добро се носи, иако луѓето се натерани на тешка работа во него. Very hard in the health sector, of course, but they have been coping so far. So I think in that sense we have managed. До сега тоа функционира и како што велат се израмни кривата на бројот на заболени. Наместо тој број да ескалира за кратко време, како што тоа го имавме во Италија, на пример, ширењето на заразата овде беше порамномерно, а бројот на новозаразени и починати, како и оние на интензивна нега, сега опаѓа. And also people in intensive care are is falling. So there is the sense that maybe. Затоа и има едно чувство дека можеби сме го достигнале врвот на ширењето на заразата. And there has also been a lot of talk of this expression
Многу се говори и за изразот имунитет на стадо, што би значило дека голем број од населението веќе се инфицирало од вирусот, дека заразата нема каде повеќе да се шири. Пред 3-4 дена се објави интересно истражување од водечки научници кое покаже дека бројот на заразени за постигнување на имунитет на стадо за COVID-19 може да е многу помал од оној потребен за другите вируси. Ако тоа е точно, постои можност дека ние би имале имунитет на стадо во Стокхолм веќе за еден месец од сега. Тоа би значило дека дури 30 до 40% од населението на Стокхолм веќе го прележале вирусот и дека ќе бидат имуни на него, со што ќе се спречи негово понатамошно ширење. Затоа се насочуваме на сериозни случаи на заразени, оние кои ужасно ќе се разболат и ќе завршат на интензивна нега, а еден дел од нив и ќе почине од вирусот. Но и еден водечки шведски научник излезе со тврдење дека дури кај 95% од случаите на заразени, симптомите се толку лесни што може би нема ни да забележат. Мат Стафасон, поранешниот амбасадор на Кралството Шведска во Република Северна Македонија. Амбасадоре, ви благодарам многу за овој разговор. Ја знам, вие говорите разни јазици, меѓу другото префектно го владеете и српско-хрватскиот, а разбирате доволно и македонски, ќе не бидете драг гостини во студиово кога следниот пат ќе ја посетите Македонија. Благодарам, хвала. Благодарам многу, а ние одиме понатаму со редовните содржини на утренски брифинг.